Нападот на Венко Филипче од страна на ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски е камуфлажа за да се скријат неговите блиски, кои имаат фирми и бизниси во Бугарија каде вртат милиони евра, велат во денешната пресконференција од СДСМ, најавувајќи серија од за јавноста нови сознанија. Во Петрич, Бугарија, на улица Антон Попов, број 57, е регистрирана фирмата Данотранс ЕООД на баџанокот на Мицкоски Јорданчо Јанев од Струмица. Јанев, кој важи за еден од најблиските соработници на Мицкоски, меѓу другото и фамилиарно поврзан, вртел пари преку оваа фирма. До 3 милиони бугарски лева биле свртени од оваа фирма во Бугарија во 2018 година, односно околу 1,5 милиони евра. Одиме понатаму. Во бизнисот не е само баџанакот на Мицкоски. На оваа иста адреса, на улица Антон Попов, број 57, во Петрич, Бугарија, има уште една фирма, Infinity Transport Група. Раководител и сопственик е Дончо Карастоев, прв братучед на баџанакот на Мицкоски. Го прашуваме денеска Христијан Мицкоски: има ли фирми со исти или слични имиња во Македонија? Дали овие фирми и овие лица се финансиери на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ? Колку милиони евра свртеле и каде завршиле дел од тие пари? Дали кај членови на семејството на Мицкоски или во ВМРО-ДПМНЕ? Доколку Мицкоски не одговори, СДСМ ќе ги објави сите информации за тоа кој навистина врти милиони.